форма и таа ќе биде основа за преговарање со било кој мандатар следен, кој што ќе му затребаат мандатите на левица за да тераме македонска платформа. Таа е во пет точки, многу едноставна, со цел да запрат уцените кои веќе две децении ги гледаме после рамковниот договор, а тоа се уцени на федерализација, разградување на државата и уцени од албанското малцинство со цел, гледате какви се, секои избори се сѐ поголеми. Сега одат на тоа да се укине 20%, да се воведе албански јазик како уставен, значи класична кантонизација. Потоа се оди на тоа да не се бира претседател на избори со тајно гласање, туку со Бадентер во собрание. Се оди, Села изјавуваше дводомни парламенти, значи тоа се платформите и народот треба конечно да се одлучи за која платформа. Три платформи се во игра, ние застапуваме македонската и ќе видиме до кај ќе стасаме.